Вчерашната седница на Советот на Општина Битола, без присуство на советниците на опозицијата, не беше ништо друго, туку партиска трибина и театар со смешни актери. Замислете, после пауза од 3-4 години, општиноначалникот Талески дури вчера се охрабри да присуствува на седница, знаејќи дека опозицијата има најавено напуштање на истата, за да неговите послушници му поставуваат однапред договорени прашања, на кои следеа лицемерни и популистички одговори, исполнети со веќе видениот цинизам. Како и што вчера најавивме, денес, во името на граѓаните, кои ни го дадоа мандатот да ги застапуваме, ги поставуваме вистинските прашања. Прво, зашто Талески потроши повеќе од 200 милиони евра во овие 8 години пари од граѓаните, општински пари, пари од јавните предпријатија, донации и слично, а Битола е опустошена како никогаш досега? Второ, колкав е вкупниот долг на училиштата во Битола? Зошто се дозволи тие да бидат во долгови и кога Талески планира да го среди финансискиот хаос во образованието? Трето, после речиси двојните поскапувања на цените на водата, комуналните услуги, канализацијата, цената за престој на старите лица и новите трошоци за паркирање, дали и за кога се планира нов ценовен шок за битолчани?